За сите оние кои планираат вечерва да бидат добри, добро вечер од екипата на Нема љутиш. Без гостин оваа вечер поради откажување во последен миг на еден наш популарен и легендарен пејач, секако од оправдани здравствени причини, но затоа пак со еден грс кечеви кои ќе ви овозможат максимално опуштена и релаксирана атмосфера и смеење до солзи. Без гостин, реков, ама секако и понатаму со минералната вода Визијана, која е пребогата со магнезиум и е наш генерален спонзор, одлична е за кондиција. Партнерите ни се здравите и задолжителни млечни производи на Бучен Козјак, вкусните меснати, но и сувомеснати специјалитети на месната индустрија Екстрамен, производите на Арис, кои секогаш ви ја гарантираат вашата чиста околина, што е многу важно за здравјето на секој еден од нас, и незаборавниот и преубав амбиент во етно село Тимчевски, секако сето тоа ако ги посетите. Постите започнаа, драги мои. Пости, бре, кој ќе стигне? Постат и оние кои разбираат, ама, бога ми, оние кои појма немаат. Е, така еден од овие последните што не разговара со татко му и брат му, што си ја тепа жената навечер пред спиење за лека ноќ, а преку ден се гледа со нејзината најдобра другарка во кревет, ме праша: „Што бе, ти не постиш?“ „Јас постам.“ Браво, бе, дечко, браво. Секоја чест. Знаеш што, ти треба да постиш. Да, да, да. Е, колку погрешни, тоа повеќе постат. Колку побогати, тоа почесто во црква идат. Страфи ме дека и со толку пари, пак на крај секој од нас ќе умре. Е, и затоа ние сиромашните не одиме сосем по правила. Не. Па подобро да сме мртви пијани, отколку мртви трезни, нели? Е, толку се исправни и коректни, што дури ни со својата жена не легнуваат кога постат. Да, само со туѓа. Не дека кога не се пости легнуваат со својата. Е, да било така, немаше голем број од жените парите што ќе ги заштедат во гаќи да ги чуваат. Оти велат, скоро никогаш мажот ми таму не бара и рака не става. Тоа го велат жените, а бабите на прашањето од внучкото: „Што е тоа брак?“ одговараат: „Види, внучко, бракот е единствена војна во која што мора да спиеш со непријателот. А каде има војна, па мора да има и мир. Затоа мирни вечерва и гушнати со партнерката, видете што тоа ќе гледате во Нема љутиш.“ 10 души пожарникари, три полицајци, оно ресто комшии. Ви сте добри, бе. Што сакаш, бе, ти, е? Кој е главен град на Австралија, Зоки? Па, не знам, професоре. Ајде, ајде, Зоки. Доколку една просторија има отвори од две или повише стране, настануе струење на ваздух ако су отвори отворени. А у фамилија како стоите со алкохол? Не стоимо никако. Да ти кажам, све не тера на легање, евентуално на спање. Ај, скочим у чаршија, сви се цвери во њум. Гледав. Абе, денеска пушти ме мене порано од работа. Работу ја, још. Жени биле понежен пол. А, нема грешка. Каков, бре, понежен пол, ова е мојата, кад вришти, вришти исто како мушко кад се разболи. Па убаво. А она? Што мислиш, она мисли ли на тебе? Разведуемо се. Готово, крај. Разбрали ме? Не, бе, душо, тама работа. Нема више никада ми се понови. Ете тако е. Еј, порано се сеќам, славља кад праевме. На брата ми роѓендан пут кад го славиме. Тате кад те запалија едну скару. Тоа су биле славља. Имаше ли луѓе пуно? Воловодница, воловодница. 15 човека. Тоа су биле славља, викам ја. Од ним 10 души пожарникари, три полицајци, оно ресто комшии. Ви сте добри, бе. Што сакаш, бе, ти, е? Ја тој више не право, ја скару не сум запалија, кој знае од кај. Зашто? Како зашто, не, мојата земала диету ќе води. Ниќе да једе, оставја храната. Да. А, так ти малку да почнеш да се припазуеш. Од ѓума? Зашто? Па гледај, она кад е такав јак карактер, па оставља храну. Она може да биде јак карактер, па да те остави и тебе. Е. Па дај Боже, бе! Ај. Зоки. Зоки. Да, професоре? Зоки. Ајде, Зоки, кад си ти искочи веќе на таблу, конечно и ти да одговараш за нешто. Зоки, Зоки, ти ќе ми кажеш на мене, кој е главен град на Австралија, Зоки? Па, не знам, професоре. Ајде, ајде, Зоки. Токио? Токио? Леле, Зоки, појма ти немаш. Зоки, ти уопште не га поштуеш мој предмет. Да. Зоки, ти мора малку повише да обратиш пажњу на географија. Ја морам да обратам повише пажњу? Да, Зоки. Добро. А, професоре, кажите ми, ви знаете ли Столе кој е? Столе? Не, зашто би знае? Не знам кој е Столе, зашто, Зоки? Е, затоа што треба ви да обратите малце повише пажњу на женови. Зоки, па ти си безобразен, Зоки. Зоки, ти си срам за овој клас. Зоки, бре, ја кад сам бија код тебе, све сам знае. Македонски, математику, историја, географија, све, Зоки, што ти ту не броју? Ја на твои години сам знае све. Е, знале сте све, затоа што ви сте имале саглам професори. А ми што да кажемо? Зоки. Бие промаја. Бие значи пуштена на најако, а промаја е воздушно струење кое се јавља у затворен простор. Е, затворен или отворен простор, не ми е јасно. Доколку една просторија има отвори од две или повише стране, настануе струење на воздух ако су отвори отворени. Па не ми е јасно и се збуни. Уствари, промаја е страј и трепет. Масовни убица, како за деца, тако и за мајке и њини мајке и татковци. Тоа е единствен медицински феномен на овие балкански простори. Од дотичен феномен може да боли глава, уши, рамења, руке, половина и да се кочив ноге. Углавном, све боли. Пу-пу, с краја да е, нека иде у пусту гору, ама не, оно иде у људи, а не у пусту гору. Мрдне ли се малку завеса у дневну собу на плус 40 степена, одма знаеш дека тихи убица е туј. Постои неколку врсте на промају. Промаја у затворен простор со отворени џамови, промаја у главу, кад ради шупљину у исту и због недостаток на препреки измеѓу уши, настануе струење на воздух. И промаја у џепови, ради коју е настанала изрека: „Уби ме овај промаја начисто.“ Што бидна? Па ја, док да зажмуру, овој паднае. Па не е фер, бре, мајку му. Па цел месец га чекам овој бокс меч, оно готово за 15 секунде. Е, сак знаеш на мене како ми е. Одамна сакам да те прашам, ти си постар од мене, а и поискусен си, повише години си у брак. Кажи ми, бе, со жена ти гледам те, ово кој увек сте насмејани, весели, слажете го работу. Никад не сам ве видеа скарани да сте. Како ти успеа? Абе, гледај. Жена сака да му се посветиш. Разбираш ли, да му пружиш пажњу, љубов да му пружиш. Ете, сви жена сега работив, така ли? И твоја работи, нели? Работи. Ете, дојде дома, ти си направија ручек. А и што фали, на пример, направија си десерт. Абе, одонадам право. Што мислиш ти, не сам направија никад. Направија сам и понудија сам се да помогнам многу пати, ама не знам, они се уалив малце па се и љутив после. Јас сам си повише да се знае, мушко си е мушко, женско си е женско. А што на тебе ќе ти падне мушкост ако помогнеш нешто, нели? Не дека ќе ми падне, и еден пат, ја ти викам, помогнаја сам, не еден пат. Ама она ми се наљути и више не ме пушта ни да улегна у кујна. Зашто? Па зашто? Како што викаш ти, понуди се, ја еден вечер требаше да дојде гости и викам, ајде да помогну да сервира побрзо. Викам, ја нешто, бе, вика, што ќе помогнеш повише, ќе одмогнеш, ќе направиш бељове, нешто ситно. И она ми дозволи, ја помогна и она се наљути. А она што ти кажа да направиш? Да ги пројду кифлица со јајца. И ти? Пошто ја беше ми малце незгодно дека треба гаќа да ги смакнувам, улегна у кујна и пројде ги. И она се наљути. Хе, гледам те, бе, Стојко, пинуе ти се, а? Ќе испиеш ти још по некој, гледам го работ. Пинуе ми се, пинуе ми се, ќе сипеш после још по едно, нели? Не те чуј, бре, баш добро, закукано ми уво. Џабе, знам ја дека е џабе, па затоа тој викаш, а, па знам ја, а у фамилија, како стоите со алкохол? Не стоимо никако. Да ти кажу, све не тера на легање, евентуално на спање. Ќе сипеш после још по едно, нели? Не, не те разбирам, не те чуј. Прашате, бре, дали некој има проблем со спиење од твои блиски, некој, татко ти, дедо ти, чичо ти, некој? Абе, тато сакаше да испие по некој, ама никад не е тепаја, Ставре, никад. Мама не пиеше, трезна не решаваше од место. Често, зашто, бре, често? Овој стварно не чуе, еј. Абе, не често, од место, бе. Сукајка у руке. Чим го земе и одма по кокала, педагошко-васпитни мерке, дисциплински, так, так, так. Мајка ти била штрокава? Не знам, бре, баца Стојко, никад не се ми кажуваја. Бре, овој глув како тупан, бе, ништо не чуе. Абе, ја како малецак беше многу слаб, бе. Четири коски у мене и една рскавица, бе. И ја направеше некој бељув, бељув. Пцују некои деца там по двор, се закачам с деца, она одма преземе педагошко-васпитни и дисциплински мерке и ме реши. Разбираш? А куде вас? Што куде вас? Абе, нешто, куде вас у фамилија каква е анамнеза? А, немамо ми амнезија, не, како памтимо, врло штрумно, ти кажу право, ништо не забравям, исти сам и ја, такав се сам наследија. Чисто ти кажу да знаеш, да нешто не ти чуат преска, ако ти сипаш едно, така ќе ти биде треќа. Абе, не ме разбираш. Тоа е медицинска историја. Пиеше ли некој вашу фамилија? Татко ти? Дедо ми ли? Не многу пие, он еден пут се беше напие, како ми е кажува, еден 15 години и после се отрезни на 78. Што се вика предумирачко. Ај, да не е за Бог да прости, живели. Пини, бре, пини, што? Живели? А агресија, ќутек имало ли е? А, не. Вересија, никад, никако. Тоа ни е фамилиарно наследство и ми мора да го чуваме. Јас сам исти такав. И нема вересија. Све се тој баце Стојко на последку некако наплати, ја ти кажам. Ти ништо не чуеш да идеш на ушнога. Море, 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 и пушенога, и печенога, и варенога, свакако ќе го решувам. Само нека остане дужен, ја ти кажам. Е, ја не може више. Ќе си иду. Кога, бре, да виду? Море, на невидено ќе го решу. Викам ти, само нека остане дужен. Е. А ја си отиде. Да, ќе си. Е, па требаше, бре, да го допиеш. Ај. Тато, спремен ли си да ти га кажу изненадјење? Кажаја сам ти ја на тебе, одамна. Ја сам увек спреман на твои изненадјења, само што се увек непријатно изненаду. А, не, тато, ја сам решија да се смену. Ја, тато, сега сам официјално у врску. Па такој те сакам, бе, синко, Живко, да се не родиш ку десе роди. Како се вика девојка? Па, види, тоа е ствар, уствари. Не е девојка, него дечко е. Од Скопје. Дечко? Од Скопје? Да. Добро, бе. Па дали сте ви млади нормални? Па знаеш ли ти што ќе ми направиш на мене со овој, бе, Живко? Па сваки ден идење до Скопје 150 денара и назад 150 денара. И ќе траиш паре за сендвич сигурно 130 денара. Па тој заокружи 500 денара. А тато, а за дечка? Па, заокружи 600 денара. Ма какво Скопје, какви бакрачи, бе? Не доваѓа у обзир. Ајде, дете, па ти што се тресеш како 100 денара пред први, мајко му? Гле колку е вручина надвор, бе. Абе, бегај, жив смрзнаја, чиче. Него тебе што су те замотале како мумију целога? Абе, дете, што и да ти кажую, нема да ми поверуеш. Абе, ни што све сам прошје данеска, у све веруву више. Е, па, ајде так, да ти кажу. Знаеш како, бе, дете? Ја имам жену два пут помлада од мене. Убава. Изгодна, не викам ништо. А искочим у чаршију, сви се цвери во њум. Гледав. Абе, денеска пушти ме мене порано од работу. Работу ја још. И ја правац дома. Не, не иду други по кафанема. Ја правац дома, да видам. Задзвонуја на врата, никој не отвара. Не ќеш, кучко, не ќеш. Задзвонуја па, упорам, бре, пројдева 5 минута, она го нема. Едно време искача у спаваќу. Е, не ќеш, бе, и ти, унутра што си с њом, да ми избегаш, ја правац спаваќу собу, легну и одма под кревет. Он га нема, ма мицури, ја одма у амерички плакар тамо, отвору, поразвртуву тие сукње, у аљине, она што ќе има. Нема га ни тамо. Е, не ќеш, бе, куче касапско, не ќеш. Ја одма у дневну собу, одма под седмо сет, разврту се, погледам, гледам, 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 нема га. У регал, у дневну собу, па гледам, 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 нема га и текне ми. А, не ќеш, куче, не ќеш, бре. Ја на терасу, погледам лево, нема га, погледам десно, нема га. И чик напред, ама се поднаведну повише, па кад падну доле, дете, разбију се. А ти? Па како што викаш, бе, чиче, свак со своју муку. Имам ја едно девојче, ама има она мужа. И муж му на работу, ама врати се он порано сега. И поваѓам ја да бегам, ама нема куде да бегам. Вика, нема шанса да се скриеш од неа, вика, кога е наша, вика, скршија га е ќутек. А како се вика таја девојка ти, што викаш има мужа? Надица. Надица, смеѓа. Да, ниска една, убава, убава, абе, глава боли. Ама има еднога мужа тамо, шљамчо стар некој. Живи овам куде бунарче старо. И, абе, па тој е жена ми, бе, е сега, да може да стану како што, не може да стану кете у тепава, не може да стану. Абе, човече, седи миран, нели гледаш у какво стање смо? Абе, у стање добро, ај, еве, не стануј да ту тепам. Ама бар да ми кажеш, бе, куде се скри, да знам за други. Како куде? Па, кад те виде ја, Замрзна цел од стра и му насе у фрижидер. Е, а убаво, викаше тате, убаво, не иди те, бре, на одмор, досе, синко, ќе те удави овај твој, и тој не само на муабети. Е, ама ја, ете што да праву, божем, на жено да верую, да го послушам, да не пропадне некој ваучер, тамо добила на наградну игру. Е, да не пропадне ваучер, пропадна она и тој у воду. Ако е. А ја па, појма немам дека пропаднала. Ама како, бре, да примету дека жена ми се дави у воду, кад она вриштеше како и увек што вришти. Е, и ја само, ете, помисли, па да не сам нешто ја погрешија и затоа и вришти. А после ќе кажеш си, па жене биле понежан пол. А, нема грешка. Каков, бре, понежан пол, ова е мојата, кад вришти, вришти исто како мушко кад се разболи. А, баш добро кажа тате, досе, бре. Синко, што ќе идете там на езеро или на некое туѓо море? Абе, седите си туј на наше море. Да, и Куманово има море, нели знаете? Е, има, вика се Абе море. На пример, еве, кад сака жена ти нешто да те увреди, она вика: „Абе море, гуалчо, ќорчо, неспособен еден, ти кад мислиш да ме одведеш мене на одмор, а?“ Ете, она га вика оној наше познато море, значи наше море, а сака на одмор на туѓо море. А бре, само да е туѓо, Бог да чува и да брани. Мислу, она ка тепа. Ама ја па да ви кажу, како што веќе ми ги кажа многу, многу, па и не го марам. Море, зему едну па си пию. Пию, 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 тако па се напию. А оно тако е, тако е, некој пие од радост, некој од муко, ја пию, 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 тако па од сабајле пию. И кад се, ете, доволно напию, так, замислете, мене почне да ми работи мозок и ми текна, текне ми тага. Ха-ха! Па си, бре, оние други мориња, што су низ бел свет. Мора тие мориња да ги е жена направила. Мора! Па затоа су, бре, и они слани. Ха, како ручек. Да, бре. И они, затоа тамо сакав да идам. Слано, бре, слано, слано, па дури пресолено. Една колешка што е дошла на работа ново. Една кошулја широка до овдека. На штрафта тако, едни копчиња убави. Бе, што да ти кажам? Еден фастан од позади убав, убав. Не можеш да го изнагледаш, леле, леле. Цело време мислу на њу, ма не може од глава да го извадам. Па убаво. А она? Што мислиш, она мисли ли на тебе? Па не знам, ја немам такви копчиња, појма немам. На кој бе мислил, дали мисли на тебе? Па немам појма. А сакае ли би ти она да мисли на тебе? Мислиш да ставу копчиња ја? Не, бе. Ете, да го натераш некако да мисли на тебе. Како бе, кажи, што да направу, како не би сакаа? Па ја батко сам, нели? Што да направам? Ќе му земеш 100 евра на заем. Нон-стоп има да мисли на тебе. 192. Да? Ало, добар дан. Ти ли си 192? Овој, грешка, извини. Ви ли сте полиција? Да, господине, повелете. Е, па слушај ова кој е, дете. Гледам те млад си, по зборење. А бре, ја тој, уедон како рит ли е, што ли е, ритче, поголем рит е. Како мако да се изгуби, еј. Залутамо туј, ете, Сас комшу, сас говедо идемо и никако пут да га најдов. А, чекајте, господине, куде се наоѓате ви тачно, знаете ли? Ама, дете, ја да знам куде се тачно наоѓам, ја ќе си идам по пут, не знам, изгубени смо, еве, ти пробај од тамо да ме оправиш. А, чекајте малце. А, еве, најдеве на GPS. Значи, господине, слушајте ме ова кој. По тој путче што сте ви сега, продолжите да идете право. Чим дојдете на крај на тој путче, ќе видите две едни ритчиња. Куде тие ритчиња, завртите десно и ту има еден стар селски пут, само право надоле треба. Ама, кажа ти, како тој по тој путче надоле, не мож да иду надоле, сас комшу сам, сас говедо, значи не бива, не може такој. Ако може некако другше да ме оправиш. Е, па сега, господине, ја тој сваќам, ама утепајте го стоку. Најважно од све е ви да се спасите. Значи да утепам стоку, викаш? Утепајте го стоку, да. Е, па добро, чим викаш ти да утепам стоку, ќе утепам стоку, ја после пак ќе ти се јавам, ако ли? У реду, господине, пријатно. Ајде, пријатно. 192. По тој путче нагоре, после па надоле. Полиција, повелете. Ало, па сам ја од прегаска што се јавја. Што се изгубимо со овој. Се како кажа, што да праву? А, чекајте, ви го утепасте стоку, нели? Утепа стоку, да. Е, сега по тој путче право, само продолжите надоле, ама појдите одма, затоа што више се стамнуе и нема да стигнете. Ама не можу одма да појду, како тој одма, па треба комшу да га закопам. И за неа 40 години смо комшије. Не знам, бе, те, Сојко. Не можу да разберу никако. Слушам те, бре, слушам цело време. Сат време ми расправјаш и збориш све и свашта, али ја те, тој, братче, ништо не разбирам. Хајде, бе, не ме разбираш. Прави се на три и пол, ја ли тебе не те знам? Ти мене може да ме знаеш, ама ја тебе не те разбирам, викам ти. Збориш, бре, све и свашта. Што ти не кажа? Ти некој авта, кучиња, па се некој качуваја, па кој се спуштаја, искачаја, па после се препребаци на некои пушке, орли. Не знам, слушам те, ама не те разбирам, не те разбирам. А, ако де не ме разбираш, не ме разбираш. А ево, кој чим не ме разбираш, ќе идемо по ред. Кажа ли ти дека сакаш сек под стари године да маваш туѓи жене, ама не си баш сигурен затоа што не знаеш што ќе каже жена ти на тој? Што е право, право е, Ваце Стојко. Кажа, тачно. А зашто ти така га спомна куче? Па ја така га спомна куче и го спомна жено ти. И ја ова кој те кажа? Цитирам: „И кучиња трчив по туѓи авта, ама не мож да се качив у ним да ги возив.“ Што ќе каже жена ти? Па што има да каже жена ми, ба ти, жена ми? Него, Ваце Стојко, колку се јас сеќам, у твое авто снајка се качи. Аха. Па добро де, млада. Качи се, ама ја га возу авто, а не она. Ама она го управља. Мислам, не сам ја да радознал, Ваце Стојко, знаеш ме ти мене, да не мислиш, него, колку беше она помлада од тебе, колку години? Не, не си ти радознал ич, тама работа. Само што и прегеска ме праша, а ја ти кажа, 25 години е помлада од мене. Е, так дојдева на ред орли и пушки у муабет. Не се сеќам тој, не. Не се сеќаш, па ти спомна бе, Ставре. Млада овај твојата, бата Стојко. Ке почнев да го прелетуев орли од едну од другу страну. Е, ја ти те кажа, ја за тија орли имам пушку. Сак појасно ли ти е? Појасно ми е, појасно. Ама не ми е јасно, бре. Што не ти е јасно? Па не ми е јасно како мислиш, бре, ти њум да го одбраниш од тие орли, бре, кај ќе почне да салетуе, бре, кај ќе појде тој навалица, бре. А она жена, бре, млада, сака да се дотеруе, сака да се одржуе, бре, тој. Ба што да се одржуе, бре? Ремонт сака, бре, тај. А ти, Ваце Стојко, не ми изгледаш баш спреман. Абе, гледај, да ти кажам, стар, ти како сакаш збори, ама ја ќе ти кажам. Значи, млада жена е многу полесна за одржување од стару жена. И како е тој? Е, како да? Па еве, пак ќе ти објаснам. Замисли, стара жена, па најмалку два пати ќе ти доваѓа во ден брза помош, амбулантно возило, тој треба да се одржава со све тие доктори што ќе дојде со амбулантно возило, специјалисти, не ти интернисти, не ти кардиолози, какви ги све има, чувај ја Господ. Викаш, млада жена боле, а полако се одржава. А, да. Многу си ти би нај со тие модерни сваќања, бре, Баце Стојко. Ја не знам само дали тој те научише како беше у Германија горе, али ептен учен искочи. Ја затоа стално сакам да те прашувам дека све разбираш. Па да те прашам и сега, едно многу просто прашање, многу просто. Ајде, ако еве, кад би имаја ти шансу да бираш, дали да имаш убаву жена, ама да го делиш, со двоица да го делиш. Добро. Или да имаш такој жену сам, само твоја да си биде, ама да е ружничка. Мислам, море габер да биде баш такој ружна. Убаво. Убаво? Па да. Па порно да једу торту со још двоица, него сам да једу лајна. Значи, још еден пат, ако ме кажеш краво, разведуемо се. Готово, крај. Разбра ли ме? Не, бе, душо, тама работа. Нема више никада ми се понови. Ете, така е. Ќе иду сак да си легну, пошто цел ден работу, многу ме боли в ноге. Предњи или задњи? Ајде да видиме што тоа беше и помина од празниците. Беше тоа, добро, зимските празници не, а Прочка беше сега. Да, Прочка беше и се простивме и веднаш почнавме пак да си грешиме, за да има до година зошто да си простиме. Ако пак нема Прочка, е, тогаш се знае, следува разделба. Ама јас знаете што им велам ако сакаа да ме остават? Нема проблем, велам, нема проблем, само да си знаеш, ако ме загубиш мене, тоа е исто како да си го загубила предниот заб. Никогаш повеќе нема да се смееш како порано. Затоа, чувајте ги предните заби и смејте се од срце до следниот викенд, кога повторно се враќаме заедно со минералната вода Визијана за убава и свежа мисла, млечните производи од Бучен Козјак, вкусните специјалитети од Екстра Мејн, детергентите од Арис и незаборавните моменти и спомени во комплекс Етно село Типчевски. Само насмевка, од уво до уво и од викенд до викенд. Чао! Цитирам, и има кучиња што трчи по туѓи авта, ама не може да се качи у ним да ги вози. Многу ја згужва. Многу ја згужва. Па ти треба да постиш. Што? Не. Што? Не, што? Не само со муабети. Ама ја, не само, јали. Куде вас фамилијарна, аме не, не за. Секоја чест, ти треба да си постиш. Кажи га уште пут, бе, зашто два пут, три пут, ти треба да постиш. Тако е широ. Дубо викаше тате, не идите на деца, на одмор на деца. Е, сак знаеш на мене како ми е. Доколку една просторија има отвори од две или повише стране, настануе струење на ваздух ако се отвори, ако се отвори отворено. Пак ќе га кажу. Скоро никогаш мажот ми таму не пара, не пара бе, па пара и не пара, нели? Пара и не пара. Зоки, па ти си. И кучиња трчив, по туѓи трчив. Згужвај, гужвај, гужвај. Ава, ава, ава. А баш добро, кажа ти тато. Кажа ти тато. Кажа ми, не ти. Што ќе е тебе? Каква е фамилијарна анемнеза? Анемнеза. Ајде па.